Добровечер. 20. март од Обединетите нации е прогласен за Ден на среќата. На тој ден, вчера, беше објавен индексот на среќа или распоредот на земјите во зависност од тој индекс на среќа. Македонија е на 84. место, во регионот зад неа е само Албанија. Но сепак, ова не се екзактни показатели. Истражувањето на Галуп, истражувачкиот центар на Оксфорд и центарот на Обединетите нации за одржлив развој и немаат тенденција низ обидот преку едно математичко квантифицирање да покажат резултати како што се оние листи за, на пример, за бруто домашниот производ или други кои сами по себе имаат некаква екзактност. Може ли воопшто факторот на среќа, чувство, да се провлече низ математичка формула? Дали всушност во анкетирањето на вистински начин е можно 140 земји да ги ставите и провлечете низ ист филтер, иако на прашањето за среќата влијат многу фактори, меѓу другото, културата на општеството, односот кон некои од важните прашања и разликите помеѓу земјите во тоа што всушност на одлучувачки начин луѓето ги прави среќни. Некои од феномените на новото време или феномените секогаш, како ситуацијата во која една војна може да ја промени вашата перцепција и идеја за среќа и таа на крајот може би да заврши со изборот на право за живот и тој што го сочувал животот може да се чувствува на некој начин среќен, сушност покажува и дека низ резултатите наместо изненадување дека некакво Косово, нашиот прв сосед, кој што завршува на 29-тото место на листата, не треба да се користи како прв аргумент да се обезвредни листата. Тој и некои други земји само покажуваат дека всушност изборот или чувството за среќата излегуваат од некаков уникатен образец и го чинат малку повеќе фактори. И тие не можат да бидат опишани низ една листа. Ниту богатите се среќни, ниту сиромашните по дефиниција се само несреќни. Што е тоа помеѓу? Како всушност се создава? Или како се гради идејата за среќа? Премногу ли да се каже дека околу тоа всушност учите или стекнувате алатки за да можете да ги дефинирате своите цели? А личното чувство за среќа е поврзано со целите кои ги поставувате за себе или што околината ги поставува за вас. Тука некаде помеѓу лежат одговорите. Јас вечерва на Вин-Вин во Добра мерка одговорите ќе ги барам од моите гости. Ана Фрицкант, добро вечер, професорке. Добро вечер. Раководител на катедрата за психологија на Филозофскиот факултет во Скопина на Универзитетот УКИ. И мојот втор гостин, Александар Истески, добро вечер. Добро вечер. Од клиниката за психијатрија. Така. Вие ќе бидете другата страна, всушност, која одговора на прашањето зошто на крајот сме на таа клиника, но веројатно за мене по истото прашање, поради чувството дека во еден момент исчезнало чувството на среќа или исчезнал тој добриот балансер во секој од нас, или сме ги загубиле алатките за контрола на ресурсите што ги имаме во себе. Да погледаме прва пауза за реклами, па ќе видиме како ќе разговараме за среќата. Да, почнуваме. Професор Фрицкант, 84-то место за Македонија на индексот за среќа. Сега, тие податоци во регионот полошо само Албанија на 87-то место, Косово на 29-то место, Србија на 37-то, Хрватска 63-та, Грција 64-та, Босна и Херцеговина 65-та, Црна Гора 76-та. Кога би погледнали некои други резултати, на прва некој би рекол, се ова треба да се стави под сомнеш. Ама и бе во оваа конкуренција во регионот, секава Македонија би се прашала што тоа се случува во Косово и Србија, тие да покажат ваков резултат во индексацијата во смисла на индексот на среќа.
Начинот на кој што мерена се благосостојба, социјална поддршка, здрав животен век, слобода за избор, дарежливост и перцепција за корупција. И повторно како портретираме кон овие две соседни земји, за ниједна од нив не мислиме дека низ овие параметри се подобри од нас. Каде всушност се крие одговорот, бидејќи во анкетата лично одговарат и тоа е некакво лично чувство. Сега овде кога сме некаде на релацијата дека тоа не зависи од перцепцијата што ние имаме за општествата, од описот кој што го имаме за Србија, од описот кој што го имаме за Косово, за Босна, за кој во принцип мислиме дека сме далеку подобри од нив. Па да, велите мислиме, перцепција е во прашање, нели субјективна. Ако се погледне извршното резиме, јас успеав за тоа кратко време тоа само детално да го прочитам, затоа што извештајот е навистина прилично голем, има над 160 страници. Таму стои дека нешто што е многу силно поврзано со чувството на среќа, односно таа е операционализирана во овој извештај преку задоволството од животот, е како ја доживуваат или колку ја доживуваат ефикасноста на владата, на естаблишментот, значи оние луѓе кои што ги водат и тука. Не знам, има некои пет индикатори кои ги мераат во смисла колку е фискално способна, колку што имаше. Кога зборуваме за благосостојба, да, мислиме на бруто домашниот производ. Така, да. Исто така, не знам, владење на правото, колку може да ги исполнува услугите овие кон граѓаните. Уште нешто што исто така многу битно се нагласува е довербата во системот, затоа што довербата е исто така мерена и социјалната поддршка и да, прецепирана социјална поддршка. Така што сето тоа, ако ќе го погледнете, ако се навратите да речеме наназад од оние некои извештаи анкети што ги имаме, колкав е степенот, не знам, на корупција и колкава е довербата во овој систем, оној систем, здравствен, образовен, ваков, онаков. Очигледно дека, или во однос на владење на правото и слично, очигледно дека не ни цветаат баш многу рози. Меѓутоа, исто така, ако, например, јас, знаете, не би се споредувала многу овде во регионот, затоа што, како да речам, имаме ние сличности културолошки, меѓутоа имаме и така, различни сме по одредени нешта. Ама ако, например, ја погледнете, она втора компонента, здравје, тоа е проценката на должината на животниот век. Кај нас во Македонија тука сме на 88 место, некаде околу 75 годишна возраст ни е проценето. Ајде се споредиме не локално или регионално, тука се споредиме со оние кои што се први тука. Тоа ви се Хонг Конг, Јужна Кореја, Макао, Јапонија. Значи, тие имаат очекување над 80 години и некако кај жените подолго е повисоката возраст отколку кај мажите. Кај нас е за жените очекување до 77, за мажите отприлика до 72 години годишна возраст. Така што повеќе веројатно колку како го перцепираат нашите граѓани квалитетот на живот кој што го имаат. Бидејќи и тие податоци, знаете, кога генерализирате, не можеме да кажеме дека важат за сите. Значи, да, тие добиле некоја таму позиција 84, која што е квантификувана со одредени статистички постапки, податоци и одредена методологија. Меѓутоа, ако еве тргнеме да поразговараме што вас ве прави среќна, што мене ме прави среќна, граѓаните што ги прави среќни, некогаш може да добиете една друга перцепција и слика дека да, може би ќе рече во општеството не е секако што треба да биде, може да биде многу подобро. Меѓутоа јас на личен план се чувствувам среќен затоа што не знам, сите ми се дома здрави, јас сум здрав, покрај мене се луѓето кои што ми значат, тука се за мене секогаш кога ми треба. Значи нешто што е многу многу помоќна мотивација да ве турка напред. Имам, водам живот кој има смисла, имам некаква цел во животот, колку да е тоа на некое микро
ниво. Така што интересни си, потребни се овие вакви истражувања, нели отприлика да не насочат каде сме ние некаде во тој светски простор со другите, но во голема мера не е само таа општествена призма, има многу индивидуално чувство како секој од нас се чувствува. Значи некој можеби не се чувствува дека е на 84-то место, туку се чувствува дека е во топ 10. На личен план, на индивидуален план. Затоа што, пак ја речам, сите ние живееме во едно општество, условите се отприлика еднакви за сите нас, меѓутоа не сме сите подеднакво среќни или несреќни, како што и кажавте во воедот. Има и богати кои не се многу среќни, а се дел од едно општество, има и сиромашни кои не се па потполно несреќни. Ристески, што е среќа? Пристојна или честа фреквенција на искуство на позитивни емоции и напор, упорен напор за што поретки негативни влијанија. Ако е успешен тој баланс, ова за што зборува професорката, има смисла, затоа што тоа подразбира дека некако сега кој збор да го употребам. Веќе поседувате вештини да скратите од впечатокот за мисијата на општеството или во наши околности велиме да разбирам дека ова не може со кенгурски чекори и тогаш ќе се обидам мерката за мојата среќа да ја пронаѓам во точно моите поставени цели и да одам кон елементите кои мене секако ќе ме направат среќен, кои не би сакал да ги запоставам или заменам за било кој друг фаворизирачки мотив. Оти ако нешто бара дека ќе се изопштите од средината, бидејќи работниот успех бара од вас 100% посветеност, сте на линијата да мерите што е што во вас нешто што ве прави среќен. Дали е тоа најважниот баланс? Па како што кажа и професорката, за накрај да не бараме услуга од вашата клиника. Добро, кога ќе затреба, ќе побара секој, нели, што му е потребно. Значи, тоа е концепт на едно лично доживување на емоционална исполнетост, присутно треба да биде радост, задоволство и една целосна благосостојба. Не е само ова што велите вие отсутство на некои негативни емоции или отсутство на болест, него е еден баш така сеопфатен концепт и оваа листа што е анализираме што е вака повод за нашава на денешна средба, е многу интересна заради тоа што дава некоја квантификација на тоа лично чувство, меѓутоа ние сега постфестум се анализираме и се споредуваме со другите држави. Ние во тие прашалници сами себе си се оценуваме. Нашето лично чувство на среќа во однос на нашите квалитети и на другите социјални елементи што се ги дава државата во која што живееме. Така да ние сега можеме да анализираме каков е нашиот однос и што на нас ни предизвикува среќа и задоволство и исполнетост и радост, а потоа да анализираме каква е нашата улога во сето тоа и да споредиме нашата среќа, односно колективна среќа, ако може некако се искува некаков таков термин, споредено со останатите земји. И тие таму кога се споредуваат сами... Дали е на трага на ова што зборувате не да се споредуваме, или не секој од нас да се споредува, туку да го гради собствениот модел, можам да помогнам со една споредба дека всушност среќата е во отсуството на тој мотив постојано да се споредува со другиот, бидејќи така ќе влезеш во замките. И да речеме тој што ќе освои бронзен медал, во принцип е среќен дека влегол меѓу тројцата што ќе добијат медал. А тој што ќе освои сребрен, можеби во себе размислува малку да беше подобро, ќе добие златен, и веќе тука поцнува некаквиот ризик на споредба. Ама некој може да е среќен што воопшто учествувал. Така. Без оглед што нема медал, меѓутоа учествувал меѓу најдобрите кои го поминале прагот да одат на, не знам, олимпијада или на некое врвно надпреварување. А некој повели втор последен. Втор последен, да. Така е. Дали општествата кои ги опишуваме за конфликтни, токсични, поларизирачки и тоа во еден подолг континуитет, создаваат предпоставки
луѓето да ги намалат очекувањата за тоа што системот треба да овозможи за ти да градиш личната среќа. Или да се надпреваруваш само со својата компетитивност, дали е тоа професионално, дали е тоа начинот на кој што се мотивирате во семејството со некаков тип на успех, акција или култура на живење. Ако анализираме листата, како што велите вие, нема таму залутани земји што се пред нас. Има и посиромашни земји кои што се пред нас на листата, но тоа е токму тоа што го зборуваме цело време. Дека луѓето таму се посреќни. Може би се задоволуваат со помалку, меѓутоа тука многу има културолошки разлики. Влијање на религија, влијање на семејство. Има земји каде што тригенерацијски семејства си живеат и функционираат уредно и тие имаат некоја си социјална мрежа која што во даден момент, кога на некој член од семејството ќе му е потребно, делува многу протективно и заштитувачки и тие кога си живеат заедно, си се среќни и со помалку пари. Имате богати земји, многу побогати од тие. Например, е, мене ми е многу интересно за анализа Централна Америка. Тамо, на таа листа пред нас еден куп земји, Костарика, Салвадор и така натаму, Панама. Тие се многу посиромашни, може би, од нас, но се многу посреќни луѓето. И на улица има луѓе што одат тамо и кажуваат кога ќе се вратат, дека се насмејани луѓето и се задоволни со помалку. Помалку материјално, секако, меѓутоа, среќата наоѓаат во малите нешта, во личната комуникација, во квалитетна храна, во, не знам, им влијае позитивно и само доволно е да е убаво времето, нели? Така да, кај нас, ние веројатно имаме малце поголеми очекувања, или тоа е едната страна, а другата е па дека сме малку и травматизирани од овие години последни. Така да, тие искуства непријатни кои што ги имаме и ние, и нашите повозрастни во државата, кои што го одговарале тој прашалник, затоа сметам дека ние сме си таму каде што сме. 84-то место е, тоа е реалноста. За таа разлика за младите под 30 години во Македонија кои не носат на 67-то место, но оние над 60 години, дури на 98-то место, ке сакам одвоено да прокоментирам и наполно разбирам дека долгата транзиција создава условен рефлекс на поинаков начин да ги гледате работите. Има ли во идејата за лична среќа, под предпоставка дека знаете дека имате една одсечка во својот животен век, тоа е вашата филозофија како ќе ја поминете, има моменти и предизвици кои ги нарекуваме жртва на генерацијата. Дали може би во косовскиот резултат, меѓу другото, има елемент на тоа скратени причини за среќа, меѓутоа чувство на една-две генерации дека ова е моментот на жртва затоа што правиме држава? Па, не знам. Да сте во... Се миксаат ли големите проекти, големите идеи и влегуваат во овој интимен простор во кој сметаме дека ние ги... На индивидуално ниво. Па, не знам да ви кажам, искрено, вака некој секое позиционирање индивидуално дека сум жртва за нешто, нели, или давам жртва за некаква цел. Добро, еве, делам ја придонес, може би. Придонес, добре. Да, тоа е веќе друго, затоа што, нели, кога нешто жртвувам, нели, малку е контекстот поинаков. Придонесувам, да, тоа е веќе малку, може би, по-позитивно. Искрено, не знам точно за Косово да ви одговорам, затоа што не сум ги слушнала индивидуално, поединачно луѓето таму како би го одговарале, нели, тој прашалник и прашањата точно што се поставени на, значи, во рамки на ова анкета, нели, ова истражување. Ама, генерално, видете, ако решите да го живеете животот, да го насочувате вашиот личен проект по еден минималистички принцип, молчи има и бетер, значи мене ми е добро, има многу полошо, тоа нема да ве придвижи напред ни во личниот развој, ни во колективниот развој. Ако живеете по, или решите да живеете по еден максималистички принцип, значи добро е, но може да биде многу подобро, бидејќи и има подобро, тогаш тоа е нешто што може да ве придвижи напред. И сега, во тоа може и подобро, мора да постојат здрави граници,
од каде ве придвижува, а од каде натаму почнува да ве фрустрира, затоа што спомнавте за споредбите. Еве сега некој е толку многу можеби подобар од мене, што е за мене недостижен. И тоа повеќе ќе ме фрустрира него што ќе ме води напред. Така што споредбите се неизбежни, но споредби со кого, до каде бев јас и каде сум сега и каде сакам да одам на личен план, значи тој мој личен развој, мојата лична визија за мојот живот, квалитетот, целите што си ги поставувам, каде сакам да се видам за 5 години од сега, 10 години од сега, тоа што ме движи напред. И една, така условно речено, конструктивна, здрава споредба со нешто што или некој кој е поуспешен, подобар од мене, може да ми биде модел, тоа го имаме кај помладите, нели, кога ќе изберат рол модел, некој кој што, со кој што се идентификуваат и сакаат да бидат како него. Меѓутоа, во една конструктивна движачка насока нагоре, а не фрустрирачка, која може и токсична да стане. Например, ние во психологијата велиме, дури родителите не е добро да ги споредуваат децата во семејството. Види го брат или види сестра, ти угледај се на него, тој учи, ти не учи. Затоа што тоа може да има само контраефект кај детето. Значи, може таа споредба нема да го придвижи напред, иако родителот ја прави со цел да ете постигне некако да го разбуди, да го извести дека треба, може и подобро. Значи, се споредуваме сами со себе за да движиме напред и се споредуваме со подобри од нас, меѓутоа е многу битна таа граница. До каде движам, од каде ме фрустрира. Истото е и овде. Затоа што, пак ќе речам, вие можете да изедначувате по некои мерливи критериуми и параметри кои се еве униформни и секаде ги поставувале истите прашања, гледани се истите аспекти се мерени. Меѓутоа, тоа ви е една слика на обштествено ниво, која ќе спуштите на ниво на поединец, разликите знаат да бидат прилично големи и да ве изненадат. Затоа што еве и во овој извештај стои дека на индивидуално ниво доблестите, доблесното однесување, помагањето на другите, значи алтруизмот, знае да предизвика кај некои многу високо ниво на чувство на среќа. Меѓутоа, може кај некои други истото тоа да предизвика и нерасположение или разочарување. Зошто? Толку многу вложувам, а ете, не се враќа или не успевам и покрај тоа што вложувам нешто значително да променам и така. Дали во описот 7 години поред Финска го држи првото место? Моја лична прилична обсесија во различни аспекти да проверувам различни работи за нешто што скоро секој го нарекува финското чудо, некои дури се обидуваат да поземат експерти, да им го аплицираат, тоа, например, Хрватска со образовниот модел, што е веројатно првиот знак на потполно незнаење за што всушност се работи. Малку увид вели дека нивната храброст, терминот среќа, да го внесат како замена за сите долги описи од типот вредности на здравото демократско обштество, во Финска е директно терминот среќа. Ако се опишува образовното чудо во Финска, тоа е модел кој што може да се опише, ќе направиме се да сочуваме среќни и ментално здрави деца во нивното растење и изобразовен процес. Ако тоа биде помалку на цена на фактите, податоците што треба да ги научат, согласни сме, оти ова е вредноста што сакаме да ја градиме. Тоа е прашањето, може би, во најважна смисла, како учите да го градите концептот на доверба. И може би тоа прашање кај Финска одлучувачкото во смисла идеален баланс помеѓу работа и живот. Одговорна држава која не ги уништува ресурсите во кои сте близко со природата. Сите елементи кои сега во ова истражување се јасно опишуваат, да,
кои се елементите за среќа кои за себе треба да ги опишат финансиски. А така, еве, доаѓаме пак до тоа дека многу сериозно високо поврзано е ефикасноста на, нели, како ја гледаат, колку ефикасно доживуваат функционална владата, својата земја, својата држава, а во спроведување на тоа зашто таа постои, нели, треба што треба да го прави. И убави една цела филозофија на живење, пристап кон животот. Значи, да, многу е важно рано да се почне да се постави на здрава основа учењето воопшто на социјалните вештини. Наградењето на таа доверба, па еден многу познат психолог Ерик Ериксон, колегата сигурно знае, читал за него, че тој вели доверба се стекнува во првата година од животот, период на доенче. И се почнува од тука. Зборуваме за психолошка резилиентност, психолошка отпорност. Тоа е она успешно справување во тешки моменти, да поминеме низ нив, ковидов. Ни покажа, например, кои беа по-резилиентни, поминаа интактно, и кои беа помалку резилиентни и многу потешко го поминаа тој период на ковид-пандемија. Значи, сето тоа почва многу рано да се поставува на здрава основа. И тоа е оно што го кажавте, токму тоа ВИСКА го прави. Нема да учиме фактографија многу рано, што ќе правиме, ќе ги научиме децата уште од најмали нозе, од предучилишна возраст, да се дружат, да соработуваат, да градат доверба едно во друго. И тоа се животни вештини, тоа е нешто што ви чини понатаму и вашата лична социјална компетентност, која потоа ви се рефлектира во сите интерперсонални релации, приватни, професионални, секакви. Така што, тоа е тоа. Гнездото, вистинското легло во кое се учи за сите аспекти, вклучително и слободата, автономноста, почитувањето, разликите, лежат во тој фински концепт. Не постои инспекција за наставниците, не постојат домашни задачи за учениците, не постои распоред на часовите, може цела недела да се нема математика. И тоа е бескрајна доверба, создадена помеѓу системот консензуално, помеѓу системот кој што всушност гради луѓе кои подоцна ги имаат алатките и да практикуваат слободата на избор, и да го уважуваат различниот од себе, и да ја сакаат, автономијата. Дали, господин Ристевски, ситуацијата со ковидот, толку во серијско искуство и предизвик за сите, всушност не врати на најточниот одговор што е среќата. Да. Секој пред оваа пандемија и тотално затварање на се, и страф, и бес, и лутина, и болкан, и се што поминавме, на крајот не научи што е најважното да се чувствувам среќен. Отсуството од други луѓе, забраната за социјална комуникација, стравот од непознатото, неможноста да одржувам и неговам релации, всушност стана најважната причина зошто во тој период луѓето беа толку многу несреќни. Луѓето беа несреќни, бидејќи се чувствуваа беспомошни. Беше нешто ново, ново во поновата историја, беше непознато, беше страшно, секој ден бевме бомбардирани, топ вест беше, нели, колку имаме ново заразени, колку имаме починати, дека нема капацитет болниците и така натака, не ни сакаме да се навраќаме, нели, тоа е една колективна травма, планетарна. Така да, тоа не направи и посилни сите и посвесни за што ни е важно, што ни е неважно. И, знаете, концептот на среќа е малку поширок. Нашиот јазик, во нашиот јазик зборот среќа покрива повеќе аспекти, нели, тука ги и концептот игри на среќа, нели, што нешто сосема друго. Меѓутоа, ова што го спомнавте со Косово ми остана малку во мисла, а во нашите соседи Косово имаат помлада нација и во години, понова држава, имаат на блага доза на триумфализам дека си стварат нешто свое. И друг момент, населението кај нив е малку и помладо споредено со нас, имаат поголем процент на млади луѓе. И ако анализирате листата, кај нас младите се околу 60-тото место споредено со другите, додека глобо. 67-мо, да. Но младите имаат еден ентузијазам, една, прво се физички, медицински здрави, нели, немаат некакви стеги како возрастните, нема толкав контакт со здравствениот систем.
А што се однесува до скандинавските земји, Финска во топ 10 земји сите скандинавски земји. Значи тој може да се каже дека е скандинавски модел, зашто сите 5 скандинавски земји се во топ 10. Значи таму системот на здравство функционира перфектно, како што напоменавте, здравствениот систем функционира перфектно, имаат велат речиси идеален систем на социјална заштита. Значи дека таму центрите и сите друго како има организирано функционира речиси идеално, нема незгрижени луѓе, луѓе кои имаат потреба од државата, државата е тука за нив. И тука се согласувам дека луѓето имаат доверба кон државата. Тоа е тој социјален момент. А индивидуално они си се научени на самотија и на си имаат хоби, постојано се во природа, денот е краток, нели зборувавме, и секое време го поминуваат во здрав живот, здраво се хранат, нели, и тоа е многу важно. Значи повеќе аспекти има, не е тоа само финансиската стабилност, значи многу аспекти има кои што се физички се активни. Секако, секако. А вели скоро како анекдота, бидејќи финските резултати беа неверојатни во справувањето со ковид кризата, Финска отиде 3 недели пред сите во локдаун и никој не протестираше за разлика од Германија, да речеме. Меѓутоа, мерката што нас не вознемируваше колку е дозволената далечина во контактот, за финците е скоро како хумор. Што е ова? Ние инаку и во нормалност и пристојност не сме поблиску од еден метар. Сакам да ве прашам за заменските модели. Тоа што кога на некоја друга листа општеството го опишуваат како далеко длабоко корумпирано, институциите не функционираат, не постои мерит систем, услугите е невозможно да се добијат. Дали всушност сега погледнато од овој аспект, традиционалниот однос на тоа познавам еден со кој што учевме во средно, познавам некој друг и таа нега во прилично долг период од животот, всушност ви надоместува се што системот не може да ви го испорача. За политика се вели врски, ужасно е за системот, меѓутоа за ова лично некакво чувство на среќа, тоа е еден момент, имам пријател и можам да завршам работа, предпоставувам прилично релаксирачки. Па да, иако не би требало да биде така, значи ако системот функционира, не е битно дали вие јас знаеме. Но велиме дека мораме да избереме заменски модел, е, разбирам, да, тогаш да, значи тоа е нешто што веројатно така не подсмирува, не успокојува дека предноста, како велат на нашава земја, е тоа што секој до секого може да дојде, ако не директно, индиректно. Некој знае некој друг. И ќе заврши работа. Меѓутоа, од една страна, тоа, пазете, ги става луѓето во многу една неравноправна положба. Што ако јас не знам никого? Значи, не би требало да добија медицинска услуга затоа што знам некого. Туку затоа што секој има право да ја добие. Или не треба да јас влезам на работа затоа што знам некого и имам некоја така силна врска, а има петмина други подобри од мене таму. Значи, тоа е една така па прилично неравноправна и неправедна состојба. Значи, квалитетот би требал да биде пред се и правичната распределба и можноста за сите да биде подеднаква. И токму тоа што функционираме на еден таков начин, всушност ни покажува дека системот би требало многу подобро да не функционира, а не да треба да барате кого познавате за да завршите работа. Едни чудни паралели. Младите под 30 години се далеку посреќни од повозрасните во Македонија. Тоа не е така исклучен тренд, освен ако споредиме да речеме со Соединетите Американски држави, чисто резултат кај младите всушност ги турна по прв пат на листа да не се меѓу првите топ 20. Србија се наоѓа на третото место во оваа возрастна група. Ако споредиме со други истражувања, кога средношколците ги прашуваат каде се гледате себе, се 72% велат надвор од оваа земја. Можам ли да направам поврзување, професор Фрицкан, дека кога во себе сте одлучиле дека вие, кога ќе го завршите школувањето, веќе нема да бидете во оваа земја,
полесно ви е да се чувствувате среќен додека сте на некаков привремен престојот и за младост, ова е фина земја. Можете полесно да поминате во училиште, вашите родители ќе завршат многу работи околу вашата оценка. Нередот околу вас не баш толку многу ве фрустрира, што ви рекле, што знаат млади, што е тоа живот. Дали тој момент на некаква одлука, знам каде ќе бидам, е тој смирувачки фактор, зошто тие не се така резигнирани и уплашени за иднината или може би несречни, и покажуваат ваква позиција? Вака сега. И тоа може да биде, ако го гледаме како јасно поставена цел. Моја цел е да студирам таму и таму, надворот тука, на некој, било кој друг универзитет кој не е во рамките на оваа држава. И ако го гледаме како јасно поставена цел и визија каде се гледам себе си, што на почетокот ви го кажав, за 5, за 10 години од сега, тоа е нешто што ве мотивира напред и ве тера да вие чекор по чекор ја достигнете таа цел. Но од друга страна, ако погледнете развојно, тој развоен период, таа возрастна група од 18 до 29, тоа е еден развоен период кој се нарекува emerging adulthood или премин кон возрастноста. И овој резултат е практично очекуван, затоа што во тој возрастен период вие го преиспитувате идентитетот, се барате кои сте, што сте и професионално и на личен план секако. Тоа е еден прилично хетероген период, исполнет со многу промени, значи нестабилен. Фокусирани сте на себе како поединец и имате чувство дека сте некаде помеѓу, значи ниту сте адолесцент, ама не сте се уште возрасен. И имате комоција од аспект на некои развојни или возрастни норми кои ги наметнува периодот на возрастноста, кои овде кај се уште не се бараат од вас или има време да ги реализирате. И петата карактеристика има дека тие се ориентирани кон оптимистички, значи кон иднината се ориентирани, оптимистички се поставени и сосема е добро да бидат посрекни и пооптимистички да гледаат во споредба со овие повозрастните. Дури што имаме како наоди од емпиријата, дека нив кога ги прашувате за обществените услови, тие може да ви кажат ова ништо не чини се е катастрофа, нели не го бива и така натаму, ама на индивидуален план кога ќе ги прашате добро а ти како се гледаш себе си, а перспективата е позитивна, оптимистична е. Да, јас ќе успеам, ова тука не чини, меѓутоа јас ќе успеам. Каде? Ако не овде во овие граници, тогаш некаде надвор, ама јас ќе успеам. И нивната ориентација лична е оптимистичка, без оглед што можеби општеството во кое што растат и живеат, не го доживуваат и не го перципираат така оптимистички. Туку, напротив, го критикуваат многу гласно. Во Соединетите Американски држави, кога би ги испитувале само возрастните, па и во Канада, земјата би се нашла на 10-тото место, сега е исфрлена на 23-тото место, бидејќи проблемот го прави незадоволството на младата популација и тоа е тој феномен веројатно што во суштина треба да загреши. Македонците на возраст над 60 години го држат 98-то место и дали е тоа најдиректната врска со личното искуство на долгата неуспешна транзиција, која во нивните очи веројатно како да не е завршена или како да ги срушила сите мостови на кои денеска ќе градите некаква чувство за среќа, бидејќи на таа возраст и припаѓа да ги намали очекувањата, да ги концентрира силите и, како велат, едноставно да се радува на поумашен начин дури на малите нешта, иако сите би требало да се радуваат на малите нешта. Но искуството оваа генерација би требало да ги учи да го разбират тој момент. Да. Дали оваа категорија всушност се должи дека нивните години кои претходно ги опишуваше професор Ана се уствари најтрауматичните години кои едноставно не можат да произведат точка од која вие тргнувате сега да зборувате или да мислите за својот модел на среќа? Апсолутно. Знаете како, кај возрастната популација кај нас,
тие може да направат разлика од некои предходни времења со ова сега наше време во кое што живееме. А додека помладите, прво се здрави, нели рековме биолошки и медицински. Второ, ова е се што знаат тие. Значи, тие се родени во ова време и го живеат времето од првата година во животот во ова време. Дополнително се и по психолошко кажани пластични, значи се прилагодуваат лесно на оваа средина, бидејќи природна им оваа средина, не живееле во некое друго време. И трето, едва чекаат да си одат. И бидејќи едва чекаат да си одат, некако тука си се задоволни со тоа што го имаат и привремено си наоѓаат среќа. А додека зборуваме за децата, интересен е зборот среќа кај нив. Среќата и радоста се синоними. Значи дечињата си се радосни и среќни во исто време и нив ги радува или им предизвикува среќа тоа што ќе има за скокотка имагинацијата или фантазијата. И така да дружењето со луѓето кои што се или децата или младите со иста возраст им предизвикува најголемо чувство на среќа. И заради тоа кај нас таа дискрепанца меѓу старите и младите, а што се однесува до Америка, па младите се разочарени за тоа што па нема кај да одат, нели ние сите сакаат сонот име да одат во ветената земја во Америка, тие каде да одат ако се не задоволни? Не, да сменат планетата евентуално, нели подеќи по добро место, ние бар така мислим, имаме перцепција дека таму е најдобро. И затоа нивното разочарување кај нивните млади е огромно и затоа има такова голема разлика меѓу популацијата, а додека возрастните кај нив па се задоволни заради тоа што живеат во таа земја и си задоволни. А ова уште за младите сакам да ви кажам, младите во кај нас и немаат некој посебен контакт со државата па да бидат разочарани, нели не користат здравствени услови, единствено имаат некој благ академски притисок, меѓутоа тој притисок академски го издржуваат со тоа потрагата по целта. Целта е да напуштат државата. Mm-hmm. И така да затоа се среќни. Mm-hmm. Немаат контакт од државата, не биле разочарани од државата до сега, не им требала толку сервис од државата. Имате уште еден момент кај повозрастната популација. Значи, сите ние во еден момент од животот, посебно на таа возраст, правам една ретроспектива што останало, што е позади нас, а што е пред нас. И практично многу е битно и врз тоа нели, како ќе се чувствуваме среќни, задоволни или помалку среќни и помалку задоволни, во таа ретроспектива, проценката како сме го живееле животот, дали сме можеле повеќе, дали сме можеле подобро, дали многу погрешни избори сме направиле, или сме го дале максимумот и сме задоволни од билансот на крај. Значи, воопшто не е се едно. Дали, велиме, го промашив животот или многу работи ги направив погрешно, можеше да можам да го вратам времето назад, сега ќе би направил многу поинакви избори во животот. Тоа е еден начин на гледање на она што е позади нас. А друго е да, дадов максимум од себе, за некои работи можев и подобро, меѓутоа оставив на вистина дел од мене професионално, приватно, кој значи, кој придонел за обштеството, придонел за професијата, придонел за моето семејство. Значи, не сум водел промашен живот, не сум направил многу грешки во животот. И тоа, таа проценка знае прилично да засегне како ние понатаму, која ни е перспективата понатаму и како се чувствуваме во тие подминати години од животот. И уште една работа само сакам да кажам, дека тоа да, значи, да си сам, стар и сиромашен е тројка која е прилично проблематична како комбинација. Меѓутоа, многумина возрастни активно стареат. Имаат и такако младалачки дух, имаат и такако витален ум, водат и такако здрав животен стил. И психолошката возраст нивна да погледнете е секако многу пониска од нивната календарска возраст или возраст староста на организмот. Така што старењето само по себе не мора да носи само разочарување, да не сме среќни, да не знам, сме незадоволни од животот. Она што знае сериозно да ја подкопа среќата е таа неизвестност. И не ме чуди можеби што младиве американци и не се така многу среќни, барем по ова што го гледаме. Неизвестноста, нестабилноста на работните места или можеби неквалитетната работа или можеби треба да се потенцира дека овој изненадувачки драматичен резултат за Соединетите Американски Држави доаѓа после искуството и последиците од ковид пандемијата,
кои во општество, во кои вие сте тука и вредите толку колку што е вашиот финансиски потенцијал, затоа што на секаков начин сте врзани со хипотеката, со образованието за децата, со рентата, здравственото осигурување поврзано со вашата позиција и работа. Многу луѓе загубија работа, многу минаото од младата генерација едноставно не може да се препознаат во новиот пейзаж и веројатно тоа е страшно тоа... висок степен на стрес, да останете без работа. Во општество кое не е така колективистичко, оно што го кажуваш Александар претходно, пак и ви се најдат тука луѓе, не дека тие немаат семејство, сите имаат семејство, се разбира, меѓутоа сепак е малку поинаку таму. Останувањето без работа, било кому да се случи, било каде, е сериозен стрес фактор. И дополнително придонесува кон таа неизвестност која ја подрива среќата. Не можете вие да бидете среќни ако не знаете како ќе го преживеете денот. Мислам, може би можете во некоја посетна работа, ама знаете, кога ќе дојдеме да зборуваме веќе за нарушени, загрозени базични потреби, тука веќе нема многу простор да зборуваме за не знам каква среќа. Пауза за реклами. Доктор Истески, меѓу младите, Србија е на третото место и тоа е веројатно најизнедувачкиот прогрес. Во некаква контролна смисла, кога ќе ги провериме другите податоци, низ другите поопсежни и важни истражувања, тие во некои загрижувачки трендови, особено меѓу средношколците, не стојат ни малку подобро од нас. Прашањето за анксиозноста, депресијата, прашањето на суицидални мисли, е во таков загрижувачки тренд еднакво и во Србија, па ми е изненадувачки дека индексот на среќа меѓу младите Срби ги држи некаде на третото место после Литванија, мислам, и Данска. Тоа е квантен скок, нели, за трето место на овие простори е нешто вака што и баш делува изненадувачки. А ова што ги спомнавте, овие патолошки феномени, анксиозност, депресија, суицидални мисли и така натака, тие се, можеме кај нас да кажеме вака во еден галопирачки раст, кој што нас како професионалци не загрижува. Меѓутоа, проблемот не е само медицински или психијатриски, него е обштествен. А бидејќи обштествен, мислам дека треба целото општество тука да се вклучи, за да направиме и превенција, и подигнување на квалитетот на живот на младите, и нудење на некаква опција за тука да останат. Генерално зборувам, а не да го барат излезот надвор од државата. Бидејќи што би се случило доколку тие 72% што ги кажавте, ако сите тие 72% што сакаат да напуштат државата, ја напуштат. Што ќе правиме со тие 28% што ќе останат? Така да, тоа е многу вака загрижувачки и треба да биде аларм еден за сите нас да видиме дали може нешто да направиме некаква промена во курсот во кој што тераме, бидејќи не, ако се ова, паш вие бројки како што ги зборуваме вечерва, тоаш навистина треба да си го ставиме прстот на челото и да нешто промениме сите. Ама постојано зборуваме некакви општи места, сите, повеќе сакам да верувам во концепт во кој што е јасно чии се приоритетите и задачите, оти вака секогаш личи како никој да не сака да ја заврши, заврши работата. Од прв до последен, сите. Не е воопштено дека ништо не чини или се е во ред, него навистина сите треба се заангажираме. Преголем е товарот за одреден сегмент од општеството да се грижи, бидејќи е општествен проблем целокупен. Да, но разбирате дека е многу тешко. Да. Ове феномени е прилично тешко да ги препознаете во семејство. Ако всушност за знаците, предходно семејството на некој начин не се обучува да ја препознава важноста на тие феномени. Образовниот кадар исто така. Не можете вие од утре да им речете ова се важните работи кои мора да ги следите за да препознаете. А за се тоа треба време. Дали, господин Ристески, новите технологии, генерацијскиот јас, кој што е далеко поголем отколку помеѓу мојата генерација и генерацијата на моите родители, е клучниот фактор сега за неможност
да ги препознавате проблемите. Родителите едноставно сега не се технолошки во иста димензија како нивните деца. Тој не може едноставно да разбира TikTok. Тој не може да разбира многу од работите кои можат да бидат сега новата стварност, прилично лажна, кои децата после вратени во реалноста ги става во таа состојба на анксиозност, одсуство, депресивност, непрепознавање на мотивот во собствената средина и задачите кои треба да ги заврши на своја возраст. Да, генерацијскиот јас е општо присутен и низ минатото. Ако гледаме наназад, повозрастните не можеле да го разберат ни рок-н-рол феноменот, не можеле ни електронската музика, ни панк музиката, ни еден куп други обштествени феномени кои што сега се прифатливи дел од нашето секојдневие. А се согласувам дека во овие наши сегашни времења, тој јас е малку поголем. И оптоварен и со технолошки феномени и социјални мрежи и нели градење на некој виртуелен идентитет кој што е сосема спротивен од вистинскиот идентитет личен, така да тука има и игра на улоги, скриење позади некакви како ги велат они како аватари, нели, како некоја изграден некаков лик позади кој што се крие сите овие феномени анксиозност, депресија и проблеми други психолошки што ги пратат младите, злоупотреба на психоактивни субстанции, алкохол и сето тоа, а само дополнително го зголемува тој јас меѓу генерациите, неразбирањето и како што велите вие во право сте, непрепознавањето или веќе кога ќе го препознаат проблемот, веќе можеби и предоцна. Така да тој јас постоел, меѓутоа се согласувам, сега е веќе многу поголем и има дополнителен момент со овие социјални и електронски медиуми. Вели следете какви игри игра вашето дете, некои од нив може да бидат опасни. И се обидувате со толку колку што разбирате да следите, не можете да ја препознаете опасноста затоа што вие не сте од таа димензија на начин на кој што тие комуницираат во собствените групи. И е ѓаволско тешко, еве дури и да имате таков искрен страф и грижа, вие не можете да остварите таа улога. Дали е претеран стравот, професор Фрицкант, од опасноста на оваа трага за замена на идентитетите во кои овој другиот во кој реално се движите, се обидувате да го завршите денеска 3 часа, 5 часа потполно одсуство и потоа се враќате во улогата на херој таму каде што всушност престојувате во целото останато време. Знаете како вие постигнете... И сте среќен, да. Затоа што таму дури можете и успех да постигнете. Новата кохорта ја нарекуваат кохорта на дигитални номади. И тоа е еден свет, овие алфите, посебно од 2013-та родени до 2025-та што ги се раѓаат, таа последнава најновата кохорта, тие се раѓаат во еден таков свет кој е многу поразличен од светот на нивните родители кога тие биле деца. Значи, зборуваме не за различни генерации, зборуваме за различни кохорти. И тоа е нешто што е многу важно да се има предвид. Меѓутоа, не можеме да го и не е добро да го сопреме развојот на технологијата. Науката оди напред. Благодарение на тоа што науката оди напред, што се усовршува технологијата и во медицината имаме нови лекови, нови оперативни постапки, методи и така натаму кои спасуваат живот. Значи, исто и кај новиве кохорти, вие не можете да ги откинете од тој свет. И не е ни препорачливо. Затоа што ако го ставите вашето дете во вакуум и му одземете се од техника и електронски уреди, тој ќе го види тоа на училиште, ќе го сподели со врсниците и така натаму. Че не сте постигнале многу. Она што е по мене важно е да постојат граници, да постојат правила на користење. Затоа што можете да користите таа техника и технологија во добри цели и во лоши цели. Значи и за социјалните мрежи. Постои возрастна граница од каде може да се пристапи во тој интернет простор. Па мислам, не е само дајте му го телефонот, туку и затоа и важно што какви игри играат, и не само какви игри играат, кон што пристапуваат кога се онлайн. Затоа што за да можете квалитетно
корисно да го ползувате целиот тој свет и целиот тој простор, информациите кои таму ги имате, вие на кои налетувате, ги ноѓете. Вие треба да имате едно здраво сито, еден добар филтер, зрел филтер кој ви го возможува критичкото мислење, емоционалната зрелост. Тоа оди и со возраста, тоа не можеме да го очекуваме кај децата помалите. Значи, потребно е не само познавање, тие се дигитално писмени многу рано, меѓутоа не се доволно подготвени, доволно емоционално зрели, доволно когнитивно зрели, доволно медиумски описменети, доволно со развиено критичко мислење за да можат да селектираат што ми користи, што ми штети, што ќе гледам и ќе читам и што нема да гледам и нема да читам. И сами по себе, ако социјалните мрежи, ако и медиуми, ако ги користиме на еден паметен начин, нема да ни наштетат. Меѓутоа, ако ги користиме за се и се, што како што се гледа и кај помладава популација, со сите тие предизвици на ТикТок и така натаму, значи, неселективно, тогаш веќе имаме проблем. Ама и не морате како родител да сте многу упатен во користењето на таа напредна технологија, ако можете да, ако добро си го познавате вашето дете, како тоа се однесува, ако поставите здрави граници, колку може, кога може и зашто се може. А тоа е едноставно се учи како да се заштитиме во тој сајбер простор. Само за крај. Можете да бидете и во некоја друга реалност во која сте супер јунак, прифатен, победувате, постојано сте во некаков надпревар, сакан сте во групата, а ништо од тоа за вас да не ве подготвува за овој другиот реален живот во кој тоа можете да бидете. Но сепак, успева нешто што важело и за мојата генерација, важи за нивната генерација, во некаква радост, колективна среќа, само ако има доволно причини за тоа да ги наполни плоштадите, да ги врзе за некаков добар модел на угледување. И предпоставувам дека за Србите во добар дел од приказната има удел и тоа чувство на некаква генерација на споделена среќа, нашиот е прв на светот, па некои други наши се исто така први на светот, затоа што е важно да потврдувате дека во некаков надпревар можете. Зборувам за Джокович, зборувам за некакви нивни репрезентации кои покажуваат успех, па и за некаков помалку успех, и ние знаеме да покажеме дека можеме да споделиме среќа, радост, учество во... Да, имавме и ние такви примери, ракометарите, кошаркарите, фудбалерите. Препол беше плоштадот, улиците, така. И тоа од најразлични возрастни групи. Сите се радува и слава, и тоа го доживува и како личен триумф, не само триумф на репрезентацијата. Чувство на припадност, не? Да. Да. За крај. Украина е на 105-тото место од листата од 140. Крајот е за Афганистан и Либан. Предпоставам дека афганистанската приказна е далеку подолга и на крајот ова со талибаните е веројатно некакво чувство на потполен безизлез како да организирате идеја за среќа во такви околности. Што велите како психијатар во околности кога ви се случува најстрашното? Војна, ризикот е тука пред вас. Тоа не е последната земја на листата. Украина. Што е идејата за среќа во такви околности? Прво се среќни што се живи, нели? Нели што не е загинали, што не се повредени, или нивните блиски што се живи, или се уште што си го имаат својот дом, своето огниште, својата некаква си... Во тие вонредни воени услови, сосема различно чувството на среќа кај нив и кај луѓето што живеат во мирнодопски услови. Така да, кај нив тоа учество во тој конфликт и на некој начин, анализирајќи ги, им прави една кохезија и ги изближува, и ги мотивира и ги држи сплотени на некој начин, така да тие се среќни со многу помалку и со многу помалку споредено со другите. Така да и тоа е голем вака феномен за размислување. Затоа се таму каде што се, затоа не се последни, ако се топ тема на вестите ни светот.
Е, сега во замена, ако за Косово се промени во формулацијата во предизвик правиме држава, овдека во вистинска смисла зборот е веројатно жртвата за да сочуваме, за сочуваме државата. И тоа може да биде, да биде сериозен движечки мотив. Има заедничка цел си браната. Има многу аспекти кои се во контрадикција со некакви други истражувања, има елементи кои веројатно ќе бидат интересни да се погледнат, па потоа да се расчленуваат на некаков друг начин, без претенциозност, ова да биде некако точно математички пресметано. Се обидовме да допреме некои аспекти вечерва, не знам колку бевме успешни. Благодарам што бевте мои гости, па во некоја друга прилика за некои другите феномени со задоволство. Благодарам. Да, благодариме поканата. Почитувани, благодарам што не следевте вечерва. Пријатно.